Преговарачката рамка не е врежана во камен. Барем тоа го покажува примерот со разговорите со Србија и Косово, што е спротивно на она што го тврдеше македонската власт, кога народот и опозицијата бараа промена на рамката, која според нив не е во полза на македонскиот народ. Поранешниот министер за надворешни работи, а сегашен актуелен пратеник, Милошовски, за Алфа вели дека тоа што власта го тврдела, де факто, пред неколку дена е демантирано во Охрид. Мислам дека ставот на владата, кога пред усвојувањето на преговарачката рамка, голем дел од општеството, не само опозицијата, бара преговарачката рамка да биде подобра и да не е обременета со билатерални прашања, владата тврдеше дека тоа е неможно да се случи, беше демантиран во Охрид на српско-косовските разговори и се гледа дека кога има сериозна дипломатија и кога се знае вистинската цел што сака да ја постигне една држава, се разбира во соработка и со самата Европска Унија и со другите актери, дека не е невозможно да има изменување на преговарачката рамка, која што за Србија била утврдена пред речиси 10 години, бидејќи толку долго и преговараат. Зошто власта не одиграла во полза на барањата на граѓаните, каде се бараше менување на рамката, односно да не се вметнуваат историски и билатерални спорови во истата? Милошовски смета дека три фактори придонесуваат за таквите чекори на владата. Првиот фактор, зошто владата е инертна, е што во моментов најголем дел од власта е во рацете на Артан Груби и Бујар Османи, отколку што е раководена од номиналната владеачка партија СДСМ. Вториот фактор е што она што го спомена еднаш поранешниот министер за надворешни работи, вицепремиер за евроинтеграции, Никола Димитров, кога веќе не беше дел од оваа влада, тој за сегашниот премиер Ковачевски кажа дека забележува дека кај него недостасува капацитет за надворешно политички односи. И сметам дека тука има право, дека сегашниот премиер Ковачевски нема чувство за реалната важност на надворешно политичките односи и за енергијата што треба да биде вложена во истите за да се заштитат државните интереси. И третиот фактор е што власта преговара не во интерес на државата и граѓаните на долгорочен план, што ќе се случува во следниве 5, 10 или 15 години, туку преговараат краткорочно, што поединци од власта би добиле за возврат како нивен материјален или кариерен бенефит во следните 5, 6 или 10 месеци. Претходно ВМРО-ДПМНЕ бараше измени на преговарачката рамка, кои не задираат во историјата и националниот идентитет на македонскиот народ. Но власта упорно тврдеше дека рамката не може да се промени и дека токму оваа рамка гарантирала утврден идентитет и историја на Македонија.